Музичкиот фестивал се најавува за вторник 10 јуни во 19 часот во центарот на градот. Настапуваа млади уметници од гостивар од сите етнички заедници. Целта е да го промовираат мултиетничкото живење на градот, а за пејачите е снимена и химна на македонски, албански и турски јазик, која наскоро ќе добие и видеозапис. На фестивалот ќе настапат млади музичари, за кои што е снимена една песна, која што ќе биде испеена на трите јазици, македонски, албански и турски, за која наскоро ќе се добие и видеозапис. Овој настан е организиран од Советот на млади, се со цел за поддржување на младите музички таленти и поттикнување на меѓуетничките односи. Учесниците на фестивалот со поддршка за ваква идеја и нејзината реализација во Гостивар се надеваат дека оваа манифестација ќе стане традиционална и ќе придонесе за затврстување на меѓуетничкиот соживот на гостиварци.